Денеска најмладите сограѓани згрижени во објектот Звездички на детската градинка Павлина Велјанова се вклучија во акцијата за пошумување што ја организира градинката во соработка со општина Кочани и комуналното јавно претпријатие Водовод. Децата од големата група засадија млади туи, брези и гинго билоба во кругот на објектот со обврска да се грижат и да ги одгледуваат садниците при растењето. Денеска и на младите дечињата од Павлина Велјанова, голема група објект Звездички, се вклучија во акцијата за пошумување, така да еве гледаме сега, тие ги засадуваат дрвцата кои ќе бидат нашата иднина, значи кои ќе ни овозможуваат чист воздух. Децата денес засадија 10 туи, шест брези и едно дрвце гинко билбоа. Понатаму ќе се грижат за нив, ќе ги наводнуваат, ќе ги одржуваат, и ги повикувам сите, значи, граѓани да им помогнат во ова, значи да ни помагаат да ги чуваме, да ги зачуваме, да ги наводнуваме и да не ги уништуваме дрвцата. Дечињата изјавија дека овие дрвца кои денеска ги засадија се од големо значење за нив, бидејќи така ќе имаат здрава и чиста животна средина. Зашто да ги посадиме дрвата, да имаме чист воздух и да не се разболуваме. Дрвцата треба да ги садам. Туи треба да ги ставам со земја, да биде чист воздух. Акцијата е дел од проектот Еко градини во детските градинки, што се реализира во детската градинка Павлина Велјанова преку програмата Еразмус Плюс, со која децата практично се едуцираат за органско производство.